Nema veze, super sve to. Vlada šako polumenta i ide u pozadina, ona je lepša od noći. Tu ka imaš gazenje, partali, site, štikli, frčat, što da ti pravi muhabet. I posle to ideme after u Mralino. I ne znam, onaka, hardcore pominuva to sve i onaka je baš kao što treba, cool onaka, gradski. Izboreve site bilo ludnica na ovoj, na šako, ti što mi igraš? Ne, vidi, mene me razočara Miroslav Filić, mnogo poviše očekuješ, sve veš je okej, ono sve, ama taka down atmosfera, pazi, gangsta, od nevo profil, znači zborom stara škola, što treba da rastura na scena. Se obrukao, znači vrska nema, kao ti kažem, znači, skroz nula. Evo, ajde idem, polega, ke te vikne tebe Vlado koja ke treba da dođeš u studiju, ako? A tebe su emisijeva kako ide, da? Dobre? Aj, što da ti zboram, ajde. Iskreno, partali napravat. Зашо? Па у ист термин сме со тоа Звезда Гранд, да ти кажав... Не знам, сите тоа го гледаат, како да ти кажам? Никој не гледа нешо асално, свет селјаци. Тоа е, брат, знаеш како е? У село има селани, у град селјачишта. Па тоа ти викам, бе, од овие селјачишта, што се ние, градски луѓе, не можеме да излеземе, човече, да кажеме што е модерно, како треба, како... Ела не ми се избориш. Ja sam žare i sam različen od site drugi šizici što skoka po tebe. Na televizija. Ovoj band da su luge to od Pepper Milo nego pa za to, a ova je najdobra ta emisija. Ja, najdobra je da... Počitovanje. Започнува уште една епизода од вашата омилена шпанска серија која не е надсинхронизирана. Еден на еден, заедно со човекот, кому често му се случува да ги облече чорапите наопаку, Жарко Димитриовски. Аплоуси за нашиот вонорм комедијан Злате! Кај е Злате? Кој ден сме денеска? 18. Јануари. Зошто? Так. Што има ново? Па, да ти кажам, јас сум Джесика Алба. Од денеска или од секогаш? Вчера, од веќе 7 дена. Овој ми е 7-ми ден. 7-ми ден како си Джесика Алба? Да. И како се чувствуваш како преубава глумица? Не сум убава. Сега си паници прележувам. Во моментов? Не, лани. А, па добро. Ама затоа на бродот вие што закаснефте, ќе ви се број дупло, да знаеш. Ќе ви се врати. Тонч. Ќе ви се врати. Браво, Пајак, браво. Две жени. Едната е македонка што ја изварал дечкото, а оваа другата е кинескиња што се изгубила со мажот и во Трговски. Ме следите, така? Е, двете имаат ист проблем. Кој е тој? Македонка што ја изварал дечкото и кинескиња што се изгубила со мажот и во Трговски. Сите мажи се исти. Тоа е. Купив велосипед. Вистинска приказна, значи стварно. Си купив велосипед, ама некако страшно е неудобен. Значи многу, да не ви објаснам на кој начин и бидејќи е грозно. И не е битно, одам кај братучетка ми, возам до кај братучетка ми, ми отвара внук ми цели од радосен, жал, веќе се късиме со јајца, веќе ги скршив, моите пријателе. Кај се дечката и девојката, кај беа? А, ете ги, да. Како се викате? Ми ги се, Маче, Злато? Злато, така? Мислам, добро, реално, шо, тоа е тоа. Вајда не се викате, нели поинако. Како ја викаш девојка ти? Не му зборев, ама ако ти сакаш да одговараш друг пат, добро. Злато, добро, сите Злато. Има некој што Маче ја вика девојка му? Нема Маче, добро. Ја викам мојата Да Винчи. Има брада. Не. Значи аплаудирате дека жена има брада, што воопшто не е уреду прво. Тоа прво, а второ не. Нема брада. Ја викам Да Винчи од сосема поинаква причина. Видете што е работата. Се осеќам со неа кога сум како да сум Мона Лиза. Значи како што се осеќала Мона Лиза исто кога ја цртал Да Винчи. Пак ќе кажам, не е дека сум многу убав, туку не ми дава да мрднам. А и ме тера да се смејам цело време.
си излагал во диска порано? Многу. Пред Ана? Не, и пред Ана, и после Ана. И после Ана? Да, да. И по-скумно, да. И по-скумно? Да. Фере да се каже по-скумно, да, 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 окей. Јако го искачав. Добро. Имаше една ситуација. Гледам една таква женска, згодна, супер. И доа ја ми викам, здраво девиче, шо пиеш? И она ме гледа тога шо дае ден. Мисли, многу пари имам нешто, она и ми вика, пијам Шато Морго 95-та. А, па пи си, ореки. А, па добро! Немој да ти сметам. Па ја че, како ти беше која живееше сам? Да ти кажам, која живеев сам, не морав да делам ништо со никој. И не ли е супер? Многу добро. Многу добро, да. Исто. Живеам сам, супер ми е. Се си правам сам, добро. Секако правам и овие безвезе работите, сам мијам, сам чистам, сам перам, добро. Владо, од друга страна, исто живе сам, не знае како се перат патики. И ми се јавува Владо пред некој ден, вика, еј, Жаре, како да си ги исперам патиките? Му викам, види таму на колку се перат. Па, кај да знам на колку се перат? Викам, добро, прочитај ми на нив што пишува. Знаете што ми рече? Адидас. Владо. Туку, за Перо Антич, ја следите ситуација. Така, нели, знаеме инцидентот, се тоа што се случи. Перо е сега лут на македонските медиуми, чувте тоа. Вели дека македонските медиуми го прикажале во многу лошо светло. Тоа е фактички истото што со месеци го вели Зоран Заев. Секако, Перо Антич и Зоран Заев се двајца сосема различни ликови. Едниот има кривична пријава и е пред затвор, а другиот е Перо Антич. Тоа го знаеме, така. Тоа го знаеме. Прати ме вести, тоа ми се допаѓа. Другарка една, на чет, си пишуваме. Нели, бла, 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 вика, слушай, мора да ти кажам нешто многу важно. Ајде, викам, пукај. Ми вика, била на, не знам, негде во некој ресторан со другарка, запознала некој тип, вака, така, вечерта, завршиле заедно, спиела со него. И викам, ау, браво, дај ми линк да го видам, ми праќа линк од ресторанот. Едно време имало најдобар фристайл рапер во светот, Пеше викаа дека го посетил и од тогаш го снемало. Не се знае што се случило со него и као демек од тогаш Пеше бил најдобриот фристайл рапер. Ние тоа ќе го проверим. Пеше воде ништо нема да кажа. Чај од арони и ацерола вика добар за грип. Мислам не е као добар за грип да ти потекне. Да, е тук. Дал апче, ама не сум таков тип. Имам други начини како да си гордулите од крив, зада грло и крајник не ве болат. Реше ми е толку имам во аронија и ацерола. Како пет дни след се осекам. Добре. Тони Зен! Репрезент. Здрави, чурбачи. Кајо? Исти се. Исти се. Ајо, здрави. Бе, стварно им било тешко на овие. Оје. Еј, Тони, ова е тешко, човече. Ова стварно е тешко. Добри сме? А ти, он има искуство. Може ли ова едно вакво мене да ми најдете? Може. Левис се овие? Овие се Левис, ама не се 500 кес, 903, 903-та, 903. 903-ка?
Da, ти како што носеше до Балчак? А, не, не. Знаеш дека до Балчак носеше, носи да. Тако дали. Ама види овој супер. Не, не, да, не сум играл во тој филм. Ди играш, играш. Не има врска, не. Ја мислам дека ќе биде потопло, ама оке. Мислам не е страшно, не дека е како ладно. Модерни ние малце со. Супер сте, со влажни марамчиња со капи. Така е, така е, така е, така е. Те фатило слонцето, пријателе. Да. Кај беше? На шапка. Скијаше многу. Да. Леле, еј, мене што ми се случи сега? Скијам на линија овде, ама некам да ја покажам, само малце така. Покажи ја само колку да видат за што се работи. Е, така, значи за тоа се работи, да. Работата е шон, јас сум многу бел и вака е така природно. Иначе ја имам истата линија, со што има шминка што ми помага, за него нема шминка. Не може, треба што да му направи. Нема. Како си истумбав, да знаеш, сега, викендов, тумбање. Значи во еден момент луѓе кои што се тумбам, не, значи не сум качен на ски 20 години. И си викам, шо, валјда е ко точак, а, точак, добар. Се качвам, појма немам. И прво, ај, полека, плугови, терам, окей. И само доверба се билда, мислам, абе, добро, еве го ми се оракја, ја знам да скијам. Се качвам на малце потешка. Прва удолница ме забрзува невидено. Се спуштам спуст некој бесен, кој знае колку брз, буквално кон Евроспортонија на ВАЦ. Да. Буквално, пет салта, таму еден стап, таму друг стап. Капа ми падна, на очари ми падна, све живо и диво и најак момент, едната скија летна. Најак момент беше на некоја четвртото салто, како што јас се вртам, буквално во истиот момент, ја гледам и мастиката и да вака, исто. И пуцав два дена, мајсторе, не може да се оправам. И паѓаш на крај, стануваш и им викаш, не се смете ова да ви покажам како се станува после паѓање. Не, не. Спадну, паѓаш и се смееш ти да ме кава. Така требаше да биде. Шкава. И после скијаш и цело време мислото го повторуваш. Да, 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 цело време. Пошто само торба нула имаш. Во Бањско. А, во Бањско. Во Бањско. Еј, трнавме од стари работи, ајде да се подсетиме на детството. А, чека, остане тоа. Еј, кажи, ајде. Дај кажи, зашо ние овако слагаме облечени, ствари? Погодете, зошто сме вако облечени? Има ли некоја идеја? Мислам тоа ние немаме идеја зашто сме облечени од вас барем. Ја не знам се тоа го прашав. Не, има, има идеја. Промовираме македонска музика со тоа што го промовираме новиот бенд на Тони Зен, Флека. Флека everybody. Респект за името Флека. Да. Може да ми кажеш кога си се направил прв пат Флека? Па Флека 2004 во Атина за нова година. За каква Флека станува збор? Флека... Par excellence? Не, него... со влечење по улици. Тоа е par excellence Флека, според мен. Кога те влечат по улици и... Како што влеговме јас и ти само... И не само... дочекуваш новата година, него си одиш у хотел и после та другите два дена пропушташ... Се. Екскурзии се тоа. Што што беше? Да. На што се направи Флека? На што ја претера? Джони Вокер виски. Само нема врска, не сум ја пијач, него влагаме на фри шоп и ај што е најефтиниот Джони Вокер, тие шишенцата пластични едни, дури пред да почне забавата, ти тоа ве сеа на сова, да, тоа. Ти уште попад, почна да се праиш Флека. Да, да. Вау! Аплоз, аплоз, ова ми се свига. А добро. Што не? Не сум пијач. Не си пијач, да? Знам. Мислам, не дека е нешто да се фалиш сега, па као, Флека се напри. А имало и други Флеки исто, у комбинации со други ствари, ама тоа не е ништо страшно, мислам, поминало. На што мислиш? Што му бува е, а? На што мислиш? Па не знам, алкохол со билки, со чаеви, со такви работи. Така. Кога се меша тоа и... Оу, тоа не е убаво. Не е убаво, да. Уф, добро, добро. Спанек и алкохол малце. Никако, да. Тешко ти прави и после. Па другарите ти викаат. Што ти викаат? Ништо. Ти мислиш дека ти се дешава, нешто ствари ништо. Освари ништо. Ништо, не. Да. Абе дај не ми кажи ми за детството ти човек. Кажи ми Тони Зен како пораснал? Беше од тие деца? Ја на пример бев така кај баба ми и дедо ми си пораснал. Такво дете бев. Цело време. Ти што дете беше? Малско или кај баба дедо? Малско и кај баба и дедо. Ау, ти ја правеше комбинација. Идење со автобус, со точак, со татко ми,
Добро, тогаш немавме превоз, немавме кола, покасно малци имавме, за да идеме со колама. А, так. Точак, пешки, автобус, најмногу во мало. Зборам за аеродром која беше... Малку поинаков. Не малку, него многу. Немаше булевари, немаше светла, бандери, паркови. Немаше светла? Немаше, темно беше. Скрос имаше еден булевар, само свето остана до сега ше изградено. Шига, ти ми збори за времето пред црквите во аеродром. Да. Тоа е... Пред и после црквите, да. Да. И си се дружевме тука, околу, пред зграда, крадење, греди, табли за кошови прајање, джамли, джамли играше, пачки, беше добар у джамли или? Пушки на тапи, флипери, ой, па флипери кога ќе дојдат? Ой. А компјутер кога зема прв? Прв пат компјутер 2005-та. Да. Не, 2004-та, 5-та и го имам првиот ритам направено, ритам 1. Добро. И пишува датум 2004-та месец колку свето, а прв пат интернет 2008-та. Абе, јас сум... Чека, чека, прв пат интернет 2008-та, прв пат компјутер 2005-та. Да. А, значи ти си тој што му дадоа награда за последен компјутер купен. А на шо пееше? Но ние микрофончиња... Тоа покасно. Тоа луксус е. А ти у 2011 микрофонче купи. Са првите пеења, првите пеења на лакво. На два касетофони се првите снимки. А, така, така. Оде на друг, лепење... На два дека. Два дека, да. Така, така. Имам чуено дека по некој предмет, ич те некеле или ти не си го сакал предмет, имат паѓано така поичко пати. Од кај ова знаеш? По кој предмет било тоа? Не, па тие сите што се со бројки, со... Тие со бројките? Со елементи, со, не знам, физика, математика, хемија, тие си имав доста неубај искуства. Неубај искуства. Да, со паѓање, со полагање у лето, не знам кога сиде таму, сега сите по одмори, тоа... Ти у школа? 40 степени ти треба да идеш да полагаш, да им кажеш таму, не знам, корени и такви работи, што таму не знам, има друго по физики, по хемија. Тројки, сум имал и двојки. Си имал и двојки. Двојки, тројки, четворки, евентуално петки, ама физичко. Да, да, физичко. Да. Следната година физичко. Види, музичко шо имаше? Петки. Не. Не. Ајде. Е кај сега професорката да види? Кај сега? Кај? Сега професорката. Кај стигна Тони Зенсок? Двојката музичко. Музичко тројка. Тројка имаше? Да. Значи, ама овие... ја не знам музика, ја појма немам од музика. Една порака до младите. Слободно имате двојки и тројки во основно, пак ќе успеете. Еве ви доказ. Тоа е тоа. Еј па као ја па. Тоа Jay-Z нема пет одделение, ја не знам баба. Као. Чекај малку, ова е непознат факт за мене. Стварно нема Jay-Z пет одделение? Или го? Шо ти овој као сикаше фудбалерот? Абе, Дензел Вашингтон, ѓубрежија бил. Дензел Вашингтон, така е, така е. Одиме понатаму. Може ли да добиеме едни слушалки за Тони, за да му го провериме слухот музички, да? И дојди ја и ти да си седнеме тука, пријателче. Иако може од чајов уште малце да... А, може, може и уште малце од чајов. Седи, Тони. О, сенсей. Другиот пат у Хеланки и кога ме балетани. Исто со вртење. Да, кој беше не знам. Само кај него, само кај него. Само кај него. И што треба сега да правиме со ово? Земи го кај тебе. Значи, ја ќе ти кажам зборови. Чеј чеј само која музика до се зборови? Нешто поевано. Леле. Смени си. Песна е. Слушај, нека ти рок. Текила 97. Како и секогаш све што е поврзано со текила. Слушај се. Стави, ја ќе кажам зборови. Ти треба да ми читаш да кажеш кој е зборот. Може? Ме слушаш? Тони е тапа. Слушаш? Океј. Тони е тапа рапер. Океј. Никарагва. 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 Така е! Паштета. Паштета. Пичкица. Не! Паштета. Паштета? Така е! Абе не! Треска, не, не, кажа, го кажа збор. Види го! Го срам да ти е. Не кажа. Срам да ти е. Канделабра. Абра. Ајде, пак, пак. Канделабра. Кардер... Пак, пак, пак.
Канделабра. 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 Канделабра? Да! А така каже. Още две. Характеристика. Чекайте малко, другари. Пак, пак. Характеристика. Ай, пак, пак, пак. Що каже? Характеристика. А, характеристика. Да. Изолация. Изолация. Инто... Изолация. Интонация. Изолация. Не можам, рефрен има сега гласна. Изолация. Изолация, бе? Че нека помине рефрена, да даде строфа, да. Изолация. Интонация. Тоа зборе, бе? Па не е зборе, ма ти интонация. Го кажуваш, бе. Я го кажувам или ти? Изолация. Пак, пак, пак. Изолация. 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 Изолация, бе. Ти викаш интонация. Изолация. Не постои. Интонация. Изолация, бе. Па интонация. Абе изолация. Аха. Гледай ме, гледай ме. И-зо. И-зо. А уж еднаш? И-зо. А, з, изолация. Изолация, ева. Айде, бе. Ти правиш финти некои, така? Така? А што му даката, как ми финти? А, бе, да му прават. А, бе. А, шубриш. Знаеш да збориш со некој? Зекјавате ли вие на времето Тони која беше диджей? Го имате потфатено диджей? У, абе, сериозно? Работа? Човек, ова мене ме разочарува малко. Па која сте родени вие? Која сте родени, викнете сите заедно. Сите заедно, озбилно. А, ама не 1900, него остатокот. 3-4. 900. 900-93. Која сте родени? 3-4. Кој 96-та? Оп, ете, има некој таму. 96-та. Колко има години? 8? Нема шанс. Майкл Джордан? Не е за смење ово. Кога престана да бидеш диджей? Кога престана да бидеш диджей? Па не дека престанав, ама... Ама? Ете, престана со тезги по клубчиња? 2009-та. Така? Да. 2009-та. Е па добро, си требала да го фатиш Тони, да ти кажам право. Да, ама добро, добро, ништо страшно. Ај за диджеј со малце. Ја од сите другари што ми се диджеј, сите вика дека најгадното нешто е нарачки на песни. Да ти дојдат и да ти викаат, е, брате, пушти ме ова, па со да. Парички нешто. Имал такви работи? Сум имал такви искуства и сум пуштал прв пат почнавме да пуштаме музика 2000-та. Со DJ K105 и со Чваре заедно со паралелно Чваре. Као екипи почнавме да се одлучуваме. Поздрав до Чваре, уште е еден од најдобрите. Да, а основно, мислам, први кои што почнале да прават големи забави во големи клубови се САФ, во клуб Елементоа е 2001-ва. Така. Мислам дека промоција на винилот на САФИЗАМ и од тогаш почнува таа приказната хип-хоп и R&B дима, значи буквално секој викенд така, борам така, као така, така. Журка само таква. Значи тоа што почнува. Претходно тоа е најубав период да, за хип-хоп музика од пуштање. 2000-та до 2007-8 да речеме, така, да. Така. Почнува да доаѓаат многу луѓе, па и нарачки сум имал нарачки на песни, пример не знам за она Кели Нели дилема песната еден странец. Да, ми дое со 1000 денари еднаш, 1000 денари втор пат. За да му ја пуштам, нема у тоа лагараж беше. Чекај, еднаш ја пушташ, ово ја бара пак. После некој време пак, он, да, беше исфлекан. И тие ми се први пари што сум ги заработил повеќе од 500-600 денари како што сме заработувале. 500-600 че беше хонорарот? Па као колку луѓе има, колку пијат и а проценти нешто. Да, проценти, да, да. И значи колку добиваше 2 денари од човек од прилика? Да речеме 5. Што е добро? Да. И лјадарчиња? Тие ми беа првите големи пари, 2000 денари.
му дав 500 так, на кики, на кей 105 му дав. Аде мек, да споделиме. Да, 500 као да. Бакшиш, и после тоа си течеа приказниме, нели, пуштавме музика, па се зголемува хонорар као 500-600, па 1000 денари, па 1500. Имаш и тоа? Еј, да, па идеш негде, у, пример, идав често у Битола, па у Битола идам, у исто Битола, 3000 денари, 2000, цела недела живот. Со пат или без пат? Комплетно све. А, комплетно? Ја за воз, за воз си плаќав повратна карта. Знаете колко е сега Скопје Битола повратна или не знаете? 500 е? Така. Може и тогаш било? Не, нешто поевтино беше. Повратна 350. Карта, не е бидно, да речеме. А со шо идеш? Со... Ранец. Дискови? Ранец, седиња, да. Си носиш седиња? Тогаш седиња, ден денес сум на седиња. Без CDJ-ки, такви миксети, глупости? Не бе, тогаш имаше, значи сум пуштал музика, тогаш, борам сите што пуштале, тогаш знаа дека тогаш се пуштало музика, негде кашо нема услови на DVD плеер, разбираш? Еден DVD плеер, уше еден DVD плеер и миксета нека многу лоша и са титра, да ставиш CD, да чекаш да се напуни, па, па далинското, па гледа, имало секакви ситуации, да. Браво, мајсаре, браво. И, тие... Имало ситуации кај што странци доаѓаат, мислам, добро, ние наши, ама странци. Добро. И тие зборат, нели, као нешо англиски, као «Ей, ме, ор, ня, шар, мар, фар», и слика, мој слика. Така што ги? Доаѓаат со по 70 денари. Добро. Да речеме по 10 ки, по 50 ка некоја таква, и он се мисли дека тие се многу пари, као «Ей, пушти ми ја 50 cent in the club», да речеме, «Жгулоп», да. Find me in the club. Да, и ја гледам и викам, кузне колку пари, вртам 70 денари. Ле, ле. Сериозно, да, сериозно. Јако. А значи најголем хонорар диџејски, ама збориме класика хонорар, те викаат пушташ музика за толку и толку. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Сам. Или во друштво. Ова е вистинското пиво за уникатно уживање. Сега знаеш дека овој даб е за тебе. Златен даб. 100%. 100%. 100%. 100%. 100%. 100%. Тоа е тоа. 100%. Гуте фрухте. Ама не ми кажи многу клања денјето и ќути. Тоа, чекай, странки ни имам некој. Куто наабе? Во е сте фалпак? Како не знаеш, право по теразија, лево вртиш кај споменикон Гоце Делчев, тука ти е булевар Майк Тајсон, ти не јоиш по него, јоиш по Ленинова. Тука ти одма пиши, бум, парк! Ти приметиш, врија жени, на тури, 100% ќе го најдеш. Шо? Не биди неточен, пробај швајцарски точно, 100% сочно. Новиот Гуте Фрухте, 100%. Значи најголем хонорар диџејски, ама збориме класика хонорар, те викаат пушташ музика за толку и толку. Па добро се е. Не мора нешто кој знае колку пати да добро, се случило, еве еднаш некако. Бил голем доста, сега зависи, имало, имало и најмал, пример најмал 600 денари, најголем 700-600 евра, разбираш. Така, да. Отишло до таму, да. Браво. Кул. Илја дарки, летале, фрчеле, па, 1500 че, па нешто така. Да, да, да. А, пример, ова, каде се прави? Кај, кај плакали у тоа време толку многу? Тоа не било у Скопје, не се зезе. Не, се плаке у странство. А, так. Да. А шо... последен пат, Тони, кога си се избричил, кога? Одамна те не ја видено избричил, тоа... знаеш де? 2007-ма... 2007-ма си се избричил. Концертот на Нокаут у Колосеум. Не, не е за аплауз, шо аплауз. Не, овде аплаудира на небричинг. Ама сега е вакво, брада е као... Им. Као избричен.
А, така, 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 да. Така. Како ако немаш брада, е, изречи. Како беше тогаш, чекај? А претходно пред беше пред 6 години. Те гледа да, малце така, што преш ме попе. Така, да, одма ќе те видат, а, како брада, а, терориста, а, и онака на шега, знаеш, како. А, да, тоа е муавето, тоа е муавето. Да, знаеш, колме ми. Или турска или ова. Да, или поп. Не ме, чекај, бомби. Или поп, попе, попе. Така ме, таа е шегата, да. Колку пати си ја чул попе, попе? И многу. Отец на мантија. И сега се случува која брадава е, добро, ајде ке кажам, ин, и добро, носат сите луѓе брада и онака е као, не, нема не коментари, попе, нема поп коментари. Сега, него, сега секси, луѓе во гледат и сега сегде гледаш луѓе, сега гледаш некој човек цел живот избриджен и сега гледаш брада, оп, то кава, чека, овој ли е тој, бе, као, знаеш, така да. И викаш на такви, дој, бе, купи. Не, не. Ти брада ќе носиш, тиш. Така да сега не табу тема, можам да кажам, не знам како предходно. Како тема, да го поврзе табу има тема? Има токава брада и му е супер, супер, чуари му стои и ја носи долго време, да. За сите вие што се вклучувате, носиме, носи поради тоа што промовираме македонска музика, имено бендот Флека. Флека. Бендот на Тони. Да, ќе дојде и другиот член кој што свири на, на Гајда, јас сум на Зурла. Така е. И... Инаку... Нокаут последен пат си се избричил пред концерт на Нокаут. Да, 2007. А последен концерт... Соло взека оставено као ние шпански серии. Антонио де ла Зентос. Као Body Language. Ја викам сега да пробаме еден фристайл. Сакате ли да пробаме еден фристайл да направиме? Пајаче, ај, ај ти да пробаме еден фристайл. Ова е навистина фристайл инако. Ама зошто не, дај да го правам тоа у песна. Тој трга. Чекај сега, чекај сега, чекај. Кој ќе почне? Ти или јас? Ти. Ајде. Фристајлова е, драги гледачи, пајак многу се мачи. Затоа слушајте сега што ќе ви пееме, ако не ви се свига, тогаш сите се излезете. И одам јас да мочам на криво, пошто испив 2 литри пиво. Ти многу си црна кожата, кожата. Ти беше со козата, козата. Изгледа многу темна, сте ја испиле таа бозата, или сте ја подкастриле розата. Ќе ја продадеме розата. Ама не ми се мешај ја додека рецитирам, да не земам да те рециклирам. Ајде, Тони! Тони зен! И сега бешикава ке прсне. Пошто ми се иде многу во веце. Мораш да ја направиш, дури не направиш римата, не продолжувам. Добро, чекам. Одиме. Си. И сега мене многу ми се моча, дај пиво да почне да точам. Ова, драги мои, е маркер. Он играше ко Тони Паркер. Мама штета сега е многу тапа. Тони не знае ни да се лапа. Боле ја да не се мешам, ова се више приватни работи. Или саботи. Ако дојде којаш ќе се видиме у саботи, и тогаш ќе направиме многу чудни работи. Е, да, спрема ли овие прешко? Не, ај, како ќе. Повери, повери. Не знае да лапа. Мислам дека треба да е крај. Знае да рапа. Добро, да, кажи си, кажи си. И носи ме капа. Уште едно. Пошто сме тапа. Така е. Доста ме. Мислам дека е време да ставиме крај. Крај. И да биде емисијата рај. Ей, кога беше во Survivor? Која година беше тоа? Е, ова е ракија. Помина колко време? А? Колко време помина от Survivor?
5 години. 5 години, можеме да збориме више. Така? Да, да, готово, отвараме договори. Можеме да збориме. Е, сега, ај кажи ми, вистина ли? Е, и вие ако ви текне нешто. Стварно сам ори се јаде? Стварно. Абе, ајде. Да. А колку кило ослабе се на се на крај? Па 14. 14 кило. Да. Браво, браво. 14 кило. Чека, ама нели беше имав, ти болен еден период? Да, се разболев и имав некое пораметување у дигестивниот систем. Ага. Не можев да јадам буквално ништо. Фана големта? Да, па не знам. Температура, кревав и тиот филипинци, знам, доктори што беа, знам. Значи, е, буквално на ме натртија на тоа бамбусот креветот за со топломер да ми мери внатрешна температура у задникот. Филипинците ме натртија, го рече, ја човече. Вака се лечи температура, синко. Чекам се, болен, те натртија филипинците и при цел тој период ти јадеш само орис пак. Со джамадан. Со джамадан. И шо рекол влегов... джамадан, дека е јамајкански збор? Джамадан. Джамадан, ма. Така е, добро, добро. И влегов на... и влегов во финале, победив прв, и сега требаше два дена да седам на остров, буквално остров, и сам таму да седам и да чекам другите да играат игри и борби, пошто таму се патуваат цело време со чамец, идеш по еден сат, по два сати, еден остров, друг остров, тоа не се гледа, не може да го видите тоа, пошто не се снима. Мислам и претходно беше на тоа големото обединување, кај што беше лажно, кај што не викна со бенд филипински еден кој што не знае да свири. А, так, так, и тие свира цело време таму фалшира, праја... Истите што те натртија или не? Не, овие други. А, други, добро. И... Пошто ако биле истите, ќе ти кажа, па не се музичар и тој. Имаше гозба голема исто и таму викнавме со јадење, ја поготово, па сите со пола со запек. Ај за поубавиве работи, ти исплатија фул све сумата што имаше договорено? Да, поштено, да, поштено. Добро, сумата што ја договори фул. Не смеев да зборам две години, ама еве сега помина пет, може да зборам. Да, може, може, оверол. Е, пак нема да те терам конкретна цела да ја кажеш. Дали е околу колку? Што мислиме? Ај што мислиме колку земал тој? Озбилно? Што мислите? За цел Survivor? Ма како 50, може едно 20. Отприл... Така? Не. Помалце од 20? Не, за тоа не смее се збори. Добро, помалце од 20 или поише? Е, тоа е. Помалце од 20. Помалце од 20, пеки, еве раче, готово, помалце од 20. И сега е време за уште еден човек од флека, тоа е може би најглавниот од флека, или не? Ја ќе кажам, најглавниот од флека, и... Нино Васков! И тога... Па. Како е, мајсторе? Те пречекуваме. Ти мене бече, ја тебе феферонче, љуто феферонче. Лапај. Ајде ме напри. Не одма бе. Не, и го лапна одма. Ај брзо и ние. Добро. Добро. Ајде и ние одма. Ајде, ајде. Cheers. Ајде. Ајде, cheers. Ајде. Значи шо биде нека бие. Аа. Океј. Абе next. Цело го изеде. Океј, ќе почне да делува. Мене ми е љуто, да. Љуто е после. Мене ми е љуто. Сега не е толку љуто, после е љуто. Уште едно ќе ми даш? Буда ли луѓе? Што да, ја испаѓам од жена тука. Ме терате. Мене ми е љуто, ја не знам, вие сте моца чукле. Не, е љуто, ама не е љуто. Вие се знаете. Љуто е состојбен ум, човече. Дај го, дај тоа. Како љуто, како пак рече. Шо свирите флека? Песни на Тони, не песни на Тони, ваши песни. Стикарчено. Сега ги ти кажам. Ајде, ајде. Сега ги ти кажам. Сега ги виш. Фрли си. Ајде, сега ги виш. Сега ги ти залепаме на флека. Ајде. Сега ги виш. Ајде. Е, тука кај. Сега шоприш, бе. Право да биде како шоприш, а ти шоприш. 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 Леле, ма го залеби. Осте го, ајде. Ко да сум лјут. Толку знаеш, добро е, не е ништо страшно. Не може све да бидеш и дизајнер. О, чека, морамо, многу ми е кејф. Ајде. Шуприш. Еве, кажи сега, Нино, флека, шо музика свири? Од последниот албум на Тони, Микроскопски организам. Микроскопски организам. Тоа се темите, али се преработени, се направени нови аранжмани. Ама е малце различно од аранжмано на CD-то? Не малце. Е комплетно различно, значи тоа е поентата. Имаме ново руво за иста идеја. За стари фанови. Например. Јако, ми се допаѓа. Нели имаше една под контрола, имаше многу
фама се дигна. Па те пишува исто и по интернет. Се секогаш мовето како беше на почеток кога ја направивме песната дека оваа ќе биде после 2 години актуелна. Работата е што во поп музика правиш песна, актуелна е од ден така ја пушташ и онда поминува месец дена и има нека нова поп песна. Така? Во овој фазон правиш музика и никој не ја слуша на почеток. Ама како проаѓа време си ги пронаоѓа фановите? Што никој ја слуша, ни едно радио наводно не ја пушта. Па да, ама со причина. Али... Со причина е? Па нормално да Ранко, Ранко само, Ранко. Само Ранко. Само Ранко. Ранко пошто ни е, даде под контрола се вика, и награда ни даде на Златна Бубамара за видеото и пошто е дал. Значи Ранко е поштувач најголем за такви теми. Мислам да се разбереме, темата не напаѓа, не обвинува никого, него се бори за станува на страна на човештвото пред се. Да, добро, ова е тука една ситна, мал дел од големата игра, од големата малко слика. Малко опишува, сакаш да кажеш? Малко не сакам да кажам, да не се разбереме погрешно, значи добро? Песната не е направена за условите наши овдека, дека се ако под контрола тука, него зборам јас глобално. In general, глобално, за цел свет. Да, сите потекнуваме, мислам, сите сме. Промовде така ти го разбрав. Жители на планетава сите сме битни. Кој има мувата на капата, да. Знаеш како е. И сега со самото тоа си се издаваат кои што како се ута на страната на да речеме големите сили и системот, како и сакате наречете го. Меѓутоа песната си го доби своето после тие барадна настапи две, две години три. На настапи, како прво песната не е за настап, се додека не се направи сега со бенд. Да, се, значи сега време друг муабет, значи нема предходно клубови, басови, скандали, микаса, сукаса, не. Значи сега носиме на друга порака, правиме на друго движење, нов звук, се оно што сме го сакале колко да го направиме. Колку свирите? Па во моментот сме 11 луѓе. 11? Да, знаеш, на почетокот ги спремивме стварите прво како основа, да ги имаме за како доаѓа да се надополнува бендот, да има врз што да се надополни, ти текнува. Така е. Значи така не може сито одеднаш кај гужвај сега ќе свириме, не. Морам да потенцирам дека многу си ми дотеран за ситуација. Не, комплетно ја не знам што барам тука, знаеш. Значи види ова. Ама не, не, чекај малку. Чекајте малку, другари. Ајде, другарче, шо? Немаше за него џамаданче, немаше ова. Да кажевте, јас имам дома униформа, мислам, така е. Може... Имам дома народна носија. Имам дома народна носија. Имавте промоција на Флека во кино Фросина. А кога да може вака да видиме генерално општа публика негде да ме види? Има, има и YouTube канал, има и да, Facebook. Да, тоа е работата што... Флека, да, ја бараме Флека, така, така, така. А ќе видите еден клип у ова кој што се одиме? Ќе видиме, на крај на емисијата ќе да, видиме дефинитивно. До кај се сожалењето? До кај се сожалењето? Тоа само што кажам. Па домакин стана сега, шо е домакин следно? Домакин си стана, не, шо е следно? Дали е имао... Мартин Вучич рано ми е да се врзам. Ако ја има, ја сакаш да ја посветиш? Може у позадина да иде, онака како офтонче. А, да, добро, значи рано ти е, тоа е рано ми е да се врзам. Рано ти е, окей. Okay. Дайте му хелиум, дайте му хелиум на Тони, бидејќи имаше еден реквест, не знам кој пиша коментар од фановите и многу лайкови собра, Тони да израпувал нешто негово на хелиум. Ајде. Ајде бе. Ајде ќе му истече, побрзо. Бевде. Мораш да земеш, убо. Еко, него. Ајде. Ајде бе. Бевде, те младо науче по староко, напушти градот, морам да се качам на Килиманджаро. Предизвиците големи топ. Не ладно. Е, луксус, само знаби што е многу гадно. Деде се е во барок, переки пенси во барок. Народно чека прво горе да се качи кралот. Аба не разби... Дај ќе поеден болот. Бендот е Флека. Ами имаме и ние има, имате и вие нешто да, за имам публиката? Да, имаме и ние подароци. Е, чекай, ова за Уорио Флат да идеме заедно да јадеме бифтеци. Опа! А, Джим има подароци, окей, окей. Тоа е бендот Флека за вас. Не, не, не. Ние, значи, не јадеме месо. Не јадеме месо, јадеме салати. Салати јадеме. Така е, така е. Тони Зен дава мајци, Нино ќе ви дава... Стикери, беджови. Чега са вака, чегате малку другари. Што сакаш сега? Да создадеш пиво. И да создадеш цел еден свет. Затоа сето наше знаење, искуство и традиција ги преточивме во пиво со врвен квалитет. По твој вкус.
Ovoj dub je za tebe. Zlaten dub. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. 100%. 100%. 100%. 100%. 100%. 100%. Тоа е тоа. 100%. Гуте фрухте. Зови се мон на Бога, човек што па се слога, слепата на игроста, да си те преку курот, да никој не вика доста. Кожба на маса стави и секе ми не боре, дајинско во раката, Холивуд на ТВ. Сексот продавано, политиката пред се, и да не сакаш ни малко ти нудат за повеќе. Илузија за сите преку ефтини маркетинг трикови, најгоре се торе, а дори е доле бикови. Трикови мањаци, оружје во компилјаци, светом го изпрелја, прелјавите играчи. Не се до пари, има нешто и во злато и во нафта. Искрено уште долго време ке нема правда. Подказна ако не се покориш на твоја тезда. Кога се нува трпаја, ако тука празда. Вади, камко на остров и луминати. Не чекай на возмешени и одвор да те спаси. Ако не многу знаеш, си будала и чудо. Но чуди тоа што многу спијат редко кој е буден. Времето на Холивуд ти носи проблем. Се што гледаме на дорде не и овде. Но тоа так е поза живот, тоа ти пройде. Но свет се из друга, рок енд рол, добро дојде. Времето на Холивуд ти носи проблем. Се што гледаме на дорде не и овде. Но тоа так е поза живот, тоа ти пройде. Но свет се из друга, рок енд рол, добро дојде. Викај, викај, само викни добро дојде. Сликај, сликај, не ми се Холивуд не овде. Рипај, рипај, со раце те високо горе. Во свет се из друга, рок енд рол, добро дојде. Во свет на секс, дрога и рок енд рол. Правила нема ни начин, во место кади во газон. Моламо до любовта за пари, права парите да се љубав. Секој сака слобода, под движење и курме на куда. Бога да гледа, доволно дава, повеќе зема. Пат на рок, крв, глад, крат на пот, крв, чар. Кога се бориш сам, сам против сите. Тогаш кориш сам, боли ја. По-добро сме и не идеологија, сме продукт на култ за фур. Дека сме мали, кога би дознал дека си бог на твојот свет. Што ќе правиш, дали би смртвал грбен завис? Дали би спалил мега на двора, веде ке леве пробувал. Да смениш пари, него три пот не ме пали. Се што правам, него правам за себе, упорно спорам за да схватиш. Тогаш не е пак, ни дуба пролаз не е пак. Не се плаши, контролира преку страф, ја слушам став. Прави добро, најди добро, играе на фолја. Ти ја сакаш, она сака да е троја. Никој не е крив за твојот испот. Не си ни глуп, ни плиток, но ја ми гаши време во. Времето на Холивуд ни носи проблем. Се што гледавме надвор дојде и овде. Во тотална хипноза животот ти пройде. Во свет секс, дрога, рок енд рол, добро дојде. Времето на Холивуд ни носи проблем. Се што гледавме надвор дојде и овде. Во тотална хипноза животот ти пройде. Во свет секс, дрога, рок енд рол, добро дојде. Само веќе добро дојде. Спреми се Холивуд е овде. Сонаце те високо горе. Во свет секс, дрога, рок енд рол, добро дојде. Во свет секс, дрога, рок енд рол, добро дојде. Во свет секс, дрога, рок енд рол, добро дојде. Мањето помина добро. Помина? Добро помина. Беше се во најдобар ред. Беше.
Малце зборевме за флека, признам. Малце зборевме за дори флека. Тебе ти дадо многу малку. Многу малце. Кредит. Многу мал, значи, мал кредит. И многу малце на емисијата, ја очеку, значи срам да ме... Ја очекувам дека порано ќе ме вика. Ја очекувам дека порано ќе ме вика. Така малце изигра... Али ме изигра, ме изигра и тоа ме донесе, знаеш. Изигра, шо народњачки изигра. Народњачки изигра. Супер. Добро, поминавме. Ке дое на концерт? Да. Ке дое, ке му кажеме у 10 типол дека почине, неки се почине. Не, не у 10 типол, у 10.45. Е, у 10.45, неки се почине. Така, ние у 8 ке почнем. Е, така, и ке се завршиме до 11, неки фати 15 минути, да ви како е.